Еве го Тотре. На работ на 16-етникот, најстрога казна. Под застана Гоцевски да види каде точно беше контактот меѓу двајцата фудбалери. Дуел на Тотре со Филип Ристовски и потоа покажува на белата точка на почетокот на 25-тата минута. Малата задршка на што ја направи струмичкиот судија беше да посведочи од поблиску да види каде е овој дуел меѓу Стојчевски, всушност, и Тотре. И потоа и оваа повторена снимка најдобро илустрира оти стартот на домашниот стопер и ова свесно попречување на движењето на противничкиот офанзивен фудбалер. Казна за екипата на Шкендија уште во воведното полувреме. Пет гола на Ибраими од 12 досега беа од белата точка, еве го и шестиот негов гол со удар од 11 метри, вкупно 13-ти погодок, со кој што Шкендија доаѓа до водство од 1 спрема 0 на почетокот на 26-тата минута. Ја процени страната Георгиевски, меѓутоа не можеше да го скроти, да го одбрани овој прецизен удар на Бесарт Ибраими.